Познато ви е дека во рамките на институцијата Народен правобранител постои посебен одел за заштита на правата на деца и лица со попреченост и во рамките на овој одел има тим кој што има обврска да ја следи имплементацијата на Конвенцијата за права на лица со попреченост. Имајќи во предвид моменталната епидемиолошка слика и состојбата со пандемијата од COVID-19, од една страна ранливоста на лицата со попреченост, од друга страна и она што е определено во Конвенцијата во член 25 како обврска на државата да обезбеди највисок стандард на здравствена заштита и пристап на лицата со попреченост без дискриминација по основ на попреченост или некој друг основ, направивме анализа на Националниот план за вакцинација кој што го има објавено донесено владата и јавно објавено, при што неспорно утврдивме дека во зависност од бројот на вакцините, односно од алокацијата на средствата, се има направено приоритетни групи за вакцинирање. Анализата на овие приоритетни групи по фази покажува на тоа дека во ниту една од овие предвидени фази не можевме да ги најдеме како приоритетна група лицата со попреченост. Факт е дека лицата со попреченост спаѓаат во групата на ризични групи, на групи кои што можат лесно да бидат инфицирани и да бидат заразени и да го пренесат овој вирус, поради што одлучивме како орган да доставиме препорака до кабинетот на влада, на председателот на владата и до министерот за здравство, имајќи во предвид дека овие лица со попреченост од една страна, а и лицата кои што се грижат за нив, значи без разлика дали станува збор за членови на нивно семејство, членови кои што даваат подршка, ангажирани на некој друг начин во образование или како лични асистенти, исто така треба да бидат сместени, односно да бидат броени во оваа локација предвидена во Националниот план како приоритетни групи за кои што ќе бидат земени во предвид за вакцинирање. Меѓу другото, една од нашите препораки нашето обраќање е дека не по секоја цена треба да се води сметка и за почитување на правото на автономија, правото на избор, а од друга страна тоа налага пак соодветно информирање на овие лица за процесот на вакцинација, за можностите за пријавување на вакцинација, а тоа пак од друга страна повлекува по себе обврска на државата да обезбеди пристапни формати и за информирање, меѓутоа и пристапни можности во апликациите за преку Министерството за здравство за пријавување за вакцинирање. Она ова досега го нема, барем ние не го забележавме како институција Народен правобранител и сметаме дека ваква една нееднаквост може да биде на штета на овие граѓани кои што меѓу другото се исто така имаат право да ги имаат сите оние придобивки од заштита на сопственото здравје и заштита на здравјето на тие што се околу нив во зависно за спречување на било каква зараза од COVID-19.